unlock and ride. Шо вика? Ти не си нормална. И ново дуо. Наши денешни гости, Сања и Никса. Лајк и сабскрајб. Никса, најупотребуваниот збор на Сања. Види. Кој е најупотребуваниот збор на Никса? Гениално. Ракомет или мало пиво? Мало пиво. Ракомет? Никогаш. Зошто? Спорт со боречки вештини и топка. Што највеќе сакаш кај Никса? Хуморот. Никса, што највеќе сакаш од Скопје? Водно, мирно, има убав поглед, има малце луѓе, има убави патеки и добро друштво е планината. Сања? Парк, затоа што ми е преку зграда, мислам, пред зграда. И можеш да се рекреираш, можеш да трчаш, има супер тартан патека. Никса, што највеќе те нервира у Скопје? Несовесни шофери. Мислам дека повише градоначалничката од тоа. Шофери што не знаат да возат. Која е најубавата особина кај Никса? Хумор, очите, погледот. Никса? Кај Сања? Не бе, кај мене. Истрајноста, посветеноста, амбициозноста. Што те нервира кај Никса највише? Тоа што расфрла по дома. Кога ме упозорува за тоа што е расфрлено по дома. Никса, кога му ја фати ногата на Антонио Димитриевски, што почувствува? Тежина. Тежина имаше, на плеќиве носев едно четвртина од неговата тежина. Сања, кажи ми, дали Никса знае да биде романтичен? Не. Ама работа. Кога треба да се искупи за нешто, знае да биде романтичен. Заборава како ја запросив. Како ја запросив? Во темница, во спална соба. Без прстен, без клечење, без ништо. Сериозен си ти што ме запросуваш? Да, зошто ме запроси? Не беше романтично, ама ич запросувањето твое, Никола. Можеше да ми ја замислиш фацата каква ми била и да. Темница. Значи, од тука лево ќе фатиш десно. Што сакал да каже? Дека треба да го препрашаш за да ти одземе уште наредни 5 минути време. Сања, дали е лесно да се живее со Никса? Не е лесно, забавно е. Никса? Лесно е да се живее со Сања, Сања да не ми беше девојка, ќе беше одличен цинар. Доколку Никса би бил глумец, кој жанр би му лежало највеќе? Комедија, затоа што има неверојатно софистицирана смисла за хумор. И нема можност да плаче со очиве. Тие очи не се создадени за солзи. Во кој жанр сметаш дека Сања најдобро се снаоѓа? Психолошка драма, кај што има пуно плачење и споро одење на сцена, таму е најдобро. Толку беше? Епа толку. Младите имаат внимание од 7 до 30 секунди. Син не има поише, бе. Знам. А мојата? Ки Return Time се гледаме наредна епизода. Чао, Return. Чао. Чао.